Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Понеделник, почеток на нова работна недела, се дружиме со Аргета. Како си поминавте за викенд, Македонија? И без што ви беше подобро? Еве, Кирил со својот одговор на веб страницата Аргета средна црта без кум ме предизвика, а неговиот одговор вели: јас овој викенд се обидов да се разбудам или се обидов на утринско будење без аларм и верувајте, супер е. Е, се надевам дека Кирил успеал да си го разубави викендов без звонењето на алармот, а колегата од спортивната страна ме подсетува дека бил на работа за викенд и дека неговото секојдневие би било многу подобро доколку не се работни викендите. Инаку, голем број од вашите одговори се дека вашето секојдневие е подобро без градски метеж, стрес, нервоза, загаден воздух. Па намачкајте си на лип Аргетај, отидете никаде во природа и опуштите се, Македонија. Инаку, наградниот надпревар на Аргета си уште трае, што е она без која вашето секојдневие би било многу подобро? Напишете го својот одговор на Аргета средна црта без.com и усвоите награда до 50.000 динари. Ке ви помогне ова да ги направите своите секојдневни мигови многу поубави. Без вештачки адитиви, без глутен, без грижи, едноставно Аргета. А како ти најмногу ја сакаш? Повторно сме во програма со дел од вашите коментари, а впечаток ми остави коментарот на Катерина Маджоска. Еве, поздрав од тимот на канал 77 до низа, нормално и од тимот на Аргета, а низиниот коментар гласи вака: без осудување од околината, со прифаќање на нас, лицата со посебни потреби. Со љубов, без омраза. Овој коментар има и најмногу лайкови и поддршка од сите нас, или за да се посвети внимание на овие лица и на нивните права за еднаквост со другите. Не чекајте, пишувајте и вие, затоа што убава награда во вредност од 50.000 динари може би го чека токму вашиот коментар, а уште еден вели: моето секојдневие, односно моите секојдневни моменти би биле подобри без грижа дали моите најблиски внесуваат храна полна со вештачки адитиви, ниско технолошки произведена. Ова е одговорот на Билјана, е затоа Аргета е нејзиното решение. Инаку, паштетата Аргета направена е само од најдобрите состојки, секој ден во процесот на подготовка внимателно се проверуваат нивните квалитети од страна на стручни лица, па затоа посетите ја веб страницата Аргета средна црта без.com и напишете го својот одговор, Македонија. Најкреативните записи може да ви донесат награда до 50.000 динари. Остануваме и ние понатаму во друштво на канал 77 и нормално во друштво на Аргета. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Наградниот надпревар на Аргета е вистински предизвик за нашите слушатели да ги пишуваат своите коментари без што нивните секојдневни бигови би биле подобри. Ако не недостига парче лип со Аргета, е ова е коментарот на Фамуре Шабани, а во моето семејство синоним за паштета е Аргета, напишал тој. Инаку, истражувањето спроведено од страна на независната швајцарска организација IKERTAS покажа дека Аргета е синоним за квалитетна паштета за подрачјето на Македонија, за потрошувачите овде во нашата земја, но и за унија во Босна и Херцеговина, па со тоа Аргета заработи медал за врвен квалитет, односно златен медал со квалитет со 5 звезди. Дали размислите во меѓувреме што е она без која вашето секојдневие би било многу подобро? Аргета, средна црта, без.com е мислото каде што можете да ги оставате вашите одговори. Колку се по-креативни, толку по-близко до награда со вредност од 50.000 динари. Остануваме ние понатаму со канал 77 Македонија и врвно квалитетна музика.